Young Pimp C, I'm fucking with Primo. It's going down, baby. My mic is loud and my production is tight. We run shit. I ain't playing with Брат, видео запис, како се осеќаш? Одлично, прекрасна атмосфера и не очекував колку народ да дојде, ама очигледно имамо младина више на што се буди полека. Све е кул. Прекрасна енергија од сега осеќам, за кратко ќе го презентираме и нашиот видео запис заедно со Green Out. Тоа е прва соработка меѓу нас и Green Out, што треба да отвори простор за следниве ствари што планираме да ги направиме, а тоа е уствари едно кратко EP. Онака позитивна енергија склопена од 4-5 ствари, дали за летово, дали за есен, уште неамо прецизирано кој датум, ама битно е у план на изработка. Сега дојде до целава соработка со братот Гоце, кој што е еве го упровас моментално. Гоце ја фрли искрата за целава соработка, успеа да не поврже со Green Out. После неколку телефонски разговори, све испадна на место. Си дојдовме, си направивме пробе заедно со екипата. Ја склопивме целата ствар, ја снимивме. За аудио делот се погрижи нормално диджеј Гоце Сап. Гоце Наумовски за видеопродукцијата, исто познат као Таз, или Таза Какабатов, кој како сака. Битно, многу ми е мило што се деси вака у ова време, да кажем, на криза, на све една мотивациона порука до народов и до младинава и до свите, што и не слуша и не слуша, се надевам дека ќе дозна за целава ствар, пошто сакамо да оставиме еден впечаток на позитивна енергија моментално што е потребна Македонија. Одлично, имаш прекрасна енергија, тоа што можев да видам многу добро, онака, многу се опуштам, многу се лава, тоа ми се свиѓа. Со ваква самоувереност низ годиниве цело време си тераш или како ова наеднош сега тоа? А уствари регија музика за народот и јас се осеќам исто како дел од народот, тоа уствари затоа и сум толку опуштен. Што кога зборим преку песните, зборим за свите, не зборим само за себе си. И општо цел бенд се залага за таа една порука на мир, љубов и единство и без предрасуди у ова општество. Одлично, позаедат се 3 албуми, 8-9 години веќе постоите како бенд. Што се идните планови, што ќе биде како група, што планирате да направите? Па после европскава турнеја која старта од утре, 24 април, се враќамо, вајде најверојатно ќе биде успешна. Така и се надевамо и така и мислимо, нормално, мора да мислиш позитивно. У секој случај планирамо да се пријавимо на World Reggae Contest. Тоа е еден од најголеми реге што ќе се дешава надпревар на еден од најголемите реге фестивали у Полска, Острода Реге Фестивал. И многу е добро што ако успееме да пројдемо неколку фазе од целиот овој надпревар, победникот има шанса да добие снимање у Harry J Studios, у Кингстон, у Јамајка, у студиото што постои од 60-тите, кај што снимали Боб Марли, Burning Spear, Heptons и кој не уште реге легенде. Така да вреди да се проба ако ништо друго и да видиме до кај можеме да гурамо. Сега има еден проблем што ќе мора на младинава и општо свите у Македонија да не поддржа преку гласачки систем, пошто најверојатно ќе иде тоа со гласање преку интернет, целата ствар кој влага у финале, кој не влага. Така да се надевам дека имамо доволно освестена младина до сега што не прати, што им се свиѓа музикава и целава работа што ја правиме, што ја презентираме, па се надевам дека ќе не поддржа у целава оваа ствар. Ме интересира пораката за видеото која е и видеото како изработено и сите тие работи околу целој спот. Па пораката на песнава како што е насловена е Fate, односно верба. Целата ствар е уствари поентата е да не ја губа верата у себе свите луѓе, значи вербата у себе.
само до вербата и духовното и умственото растење е тоа што треба да го води овој свет понапред и општо цела младина, пошто да кажеме постарата генерација више си има научено своји ствари. Тешко е на некому да вкорениш нешто у глава од после. Моментално мислимо дека преку младите би можело да стигне на многу подобар начин целава наша порука. Поруката е, како што кажав, системот е прљав, да не му верува многу. Медиумите најчесто презентираа лажни ствари, освен бла-бла. Така да, од ова мора да се научат да се брана луѓите. Значи, ментална хигиена мора да се води. Тоа е тоа. Затоа и песната е насловена Fate, односно верба, да нека се остане онака цврсти у секоја своја одлука, секој до еден со својот живот, нормално своја борба. Ама вербата никако не смее да се изгуби у себе си. Одлично. Кажи ми за крај, имаш ли нешто што не те праша, па ти сакаш да го кажеш? Па, може уствари да кажем дека спотов ќе се состои од тоа, ќе биде представена и урбаната и култура и делот од природа, нормално, кај што човекот треба да се пронајде, од кај што, например, сме изгубиле некој контакт со неа. Ова све пробуваме да го склопиме преку едно 4-минутно видео, што сега ќе го погледнеме за кратко, така да тоа е све на све, онака, сумари. Ама, можем едино да ги поздравим свите, што се овие 8 години со нас и онака едно искрено благодарам и да остана со нас колку што може и до кога и може, затоа што нема да ги изневеримо. Ова го правиме од срце за свите до еден. За децата наши да учат од грешки што никогаш сме се ги правеле сами, трагајќи по среќа во време на тешки. Yes, we give them a feed, then we never treat them like bread. Set them afraid. Yes, we are raised up, not there, rise up like bread. Big man is red. In this generation, a nation, a man, decision. Зашто им се редна плака што отрапот бара? Съм ставам стрес, земен трес, што брокам на микрофон, не папилоното ми без. Оковите ги не ги види во сонце, да кренеме нагоре, времето доде, па колку ни треба да сватиме дека го кратиме животот, кој ќе ни проде, петирани сме. Бираме слобода наместо комоти Бабилон филм, спремен сум да ги нам прв загрина, отри за конкери. После не многу време, ете, пошто го најдовме место што си го најдовме само ние, никој друг, и мислам дека ова е најболе место у Македонија за нас ние да свириме, пошто ја мрзиме Хавана и сакаме овде да го направиме нашиот концерт во место што се вика Блок и е, верујте, најболе место у оваа мала планета што се вика Македонија. А вие кај сте? Ние сме овде. Значи ќе чекаме и да нема, али ќе дојдете сигурно. Концертов уствари ќе биде еден омаж на Пеперминт. Еден омаж на работите што Пеперминт до сега ги направил. Значи можда и да се договориме и да не издадеме нов албум, него само 5-6 песни што се овие да бидат како синглки. На една синглка 6 песни а ние ќе свириме иначе песни од Пеперминт и ќе свириме и некои песни што не сте ги слушале до сега, ќе свириме и музика од Панджаби MC и од Vanilla Ice, двајцата дуетот нивни ќе го свириме и од Момо Николовски најновата ствар што се вика Scratch My Back, Smack My Bitch Up. Од кога постоите? Постоиме веќе 16 години од 99-та 2000-та негде. Прв пат се оформивме пошто ни беше многу убаво и се израдувавме многу кога го направивме Пеперминт и чувавме пред тоа кози и продававме млеко на овие помладите што се од Кенија. Од Кенија се директно. Зошто името Пеперминт?
Затоа што пеперминт значи едно освежување на животот на сите луѓе и затоа и си цртаме и секогаш кога ќе нацртаме испаѓаат убави цртежи. И затоа решивме никад да не стапнеме у Хавана, него овдека да ги правиме сите работи што ги сакаме. Концертот овде ќе го направиме, промоција ќе направиме на албум, промоција на спотови, све ќе си правиме на ова место. Ја не знам зашто, кај сте биле до сега да ви текне да дојдете овде, луѓе? Ало, ало. Мяу! Апсолутно. Naravna slika do Sava. Komo kamerna slika bravo, milo mi je što site jedan po jedan makave nauči koji ste što ste sakrio sanja. Ako koga se rodi s tebe, ako koga se rodi s tebe, ako s tebe, Young Pimp C, I'm fucking with Primo. It's going down, baby. We'll make us louder.